Светската здравствена организација соопшти дека најмалку 330 луѓе се убиени, а околу 3200 други се повредени, откако во саботата избувнаа борби меѓу владините сили и паравојната група во Судан. Заменик портпаролот на Стейт Департментот Ведан Патал рече дека САД најостро го осудуваат насилството и оти државниот секретар Ентони Блинкен бил во контакт со двете страни и ги повикува да го продолжат примирието најмалку до недела. Ние работиме на ова и продолжуваме да имаме целосна одговорност за нашиот персонал. Видовте дека Пентагон објави изјава дека преку американската команда во Африка тие внимателно ја следат ситуацијата и спроведуваат предпазливо планирање. И како што реков, тие распоредуваат дополнителни капацитети во близина на регионот доколку околностите го бараат тоа. Во Белата куќа, портпаролот на Советот за национална безбедност Џон Кирби рече дека вработените во американската амбасада се засолнети и оти се уште не е донесена одлука за евакуација. Фокусот во моментов е да се повикаат двете страни да го прекинат ова насилство, да се придржуваат до прекинот на огнот, за да се овозможи хуманитарната помош да стигне до луѓето на кои им е потребна. Веќе има недостиг од храна, постои загриженост поради недостигот на лекови и вода. Ситуацијата е страшна во Картум и ние продолжуваме да ги повикуваме двете страни веднаш да престанат со ова насилство. Ваков повик дојде од генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. Апелирам за прекин на огно најмалку 3 дена за да им се овозможи на цивилите заробени во конфликтните зони да избегаат и да бараат медицински третман, храна и други основни материјали. Се проценува дека има до 16.000 американци во Судан и околу 70 вработени во амбасадата на САД. САД имаат некои воени сили стационирани во соседна земја, кои експертите велат дека најверојатно ќе бидат искористени за каква било операција за евакуација. Откако во саботата останаа без струја во затворени простори, многу цивили во Картум и околните области немаат вода и најосновни резерви. Бидејќи меѓународниот аеродром во Картум е затворен, како и неговата граница со Чад, има неколку други опции за меѓународните хуманитарни работници и другите да заминат. Експерт за Гласот на Америка изјави дека администрацијата на Бајден не сака да се повтори ситуацијата со избрзаното заминување на САД од Авганистан. Мислам дека не можеме да избегнеме споредбата со Авганистан, особено ако размислуваме за визуелните слики на американците кои го напуштаат опколениот град, кога цивилите молат за сопствените животи, молат да бидат евакуирани заедно со американците и меѓународниот персонал. Во Порт Судан некои цивили побегнаа од борбите пешки.